Знаете, навистина, секој ден може и треба освари да одлучи кое му е омиленото нешто или омилената храна. Знаете, некојаш ме праша некој: Зоран, која е твојата омилена храна? И баш тоа прашање го имав пред 2 недели. Бевме во Шведска, бевме кај родителите на Ребека и мајка и моја, како ќе му дое тоа? Моја баба, да. И вика: Зоран, кои ти се тебе најомилени јадења? Ја викам: ја викам, имам цел список, али викам, ќе ти ги дам првите 3 од списокот. И знаете, кога ќе те постава такво прашање, тоа има причина зашто некој ти го постава тоа прашање. И од кога ги кажав моите 3 омилени јадења, првото беше торта, второто беше нешто друго, веќе следниот ден мојата баба ја направи таа торта за мене. Веќе вториот ден го направи тоа јадење што го побарав. Така да, оно што Илија го зборува за молитва или за барање, или да го имаш во предвид што ти всушност сакаш, е она што Светиот Дух го сака од тебе. Светиот Дух сака да ти имаш листа, или подобро кажам, да имаш нешто што ти сакаш да го видиш во твојот живот. Верувајте дека не е себично да барате нешто од Бог. Бог не се срами од тебе, Бог нема да те отфрли, Бог сака да го слушне твоето срце. Сега, не зборувам, само ви дам еден мал вовет. Сакам да се молам пред да почнам да зборувам тоа што сакам да го зборувам, бидејќи навистина верувам дека нешто од посебен карактер ќе се случува во нашите умови оваа вечер. Океј. И бидејќи го видов ангелот кој што доаѓа да ги допре да ги допре умовите на луѓето, буквално да ги допре умовите, за да можат да размислуваат на друг начин. А тоа што некојаш ние мислиме што е тоа што ќе го смени размислувањето на луѓето. А тоа што некојаш се мачиме со некои луѓе, упорно го прават истото, упорно со истите мисли цел живот. И ние викаме: за овој човек нема надеж. Значи овој човек не се менува. Интересно е што во Божјото царство постојат ангели кои што буквално тоа им е специјалност. И доаѓаат и вака, те допираат и ти го менуваат правецот на мислите, правецот на размислувањето. Ја верувам дека таква операција ќе се случува оваа вечер. Океј? Али е добро да имате желба или па да имате желби во вашето срце. Верувајте, секој ден човек во оваа просторија има некаква си желба во своето срце. Значи не постои човек, освен ако си изгубил секаква врста на надеж во твојот живот, тогаш нема да имаш желби во твоето срце. Тогаш ќе имаш само потреби. Океј, значи постои разлика помеѓу желба и потреба. Ајде ќе се помолиме пред да почнем да зборувам, затоа што ова се многу битни работи за секој еден од нас. И ја верувам дека ќе ви го сменат начинот на гледање на нештата. Океј? Господи Исусе, јас ти благодарам за твојата благодат. Ти благодарам што по благодат стоиме овдека, по благодат седиме овдека, по благодат пребиваме, по таа благодат не спаси, по таа благодат не повика, по таа благодат не оснажи да те следиме тебе, по таа благодат ни даде верата да те следиме тебе, по таа благодат ни даде љубовта да може да пееме дека те љубиме, по таа благодат ни го даде спасението да се радуваме во него, да знаеме дека вечно ќе се дружиме со тебе, по таа благодат ни даде Христов ум да може да те разбираме тебе, Господи, и по таа благодат не носиш во секој еден момент, дури денеска. Јас ти благодарам за таа благодат, што е денеска присутна овдека, и ти благодарам за Божјото царство, кој што е толку силно присутно помеѓу нас. И ти благодарам за ангелскиот свет, што е толку раздвижен, толку е зафатен во овој момент, што ги допира човечките умови, човечките срца. Татко, фала ти во името на Исус. Амен. Океј. Да, убаво. Разликата помеѓу желбата и потребата е кога човек ќе изгуби надежта за нештата. Подобро кажам, кој ќе изгуби, ајде да не речам верата, али кој ќе изгуби кој ќе го изгуби движењето во својот живот. Кој ќе изгубиш тоа што те придвижува. Таквиот човек вели, јас веќе немам надеж за ништо. И обично таквите луѓе, вообичајно таквите луѓе не сакаат да одат никаде,
не сакаат да слушаат никого и не сакаат да прават ништо. Едноставно се губат во себе си. Зошто? Бидејќи нема што да ги придвижува. Едноставно нема придвижување. И за жал во Македонија, најверојатно јас, а и ти, познаваш многу такви луѓе кои што само пребиваат, или подобро кажам, постојат. Значи, тие не живеат, бидејќи ние знаеме што е живот. Океј, ако ме прашаш мене што е живот, ќе ти кажам, сега ќе ти кажам што е живот. Исус дојде и вели вака: јас дојдов да ви дадам живот и тоа живот во изобилие. За мене живот е кога човек ќе стане, ќе се насмее, ќе се израдува, ќе почне да вика, ќе почне да пее, ќе почне да прави гестикулации кои што не се својствени, ќе почне во одреден момент ќе почне да плаче, ќе почне да жали за нешто, ќе почне да му биде криво зошто некој страда и ќе почне да страда со некој друг. Живот е кога ќе почнеш се околу тебе да приметуваш. Еј, ти имаш наочари? Не сум знаел дека имаш наочари. Или ќе ти кажеш, еј, ти имаш црвена јакна. Кога ќе почнеш да ги приметуваш нештата околу тебе, тоа е знак дека ти всушност живееш. Дека не постоиш само, дека не само преживуваш. Затоа што има мнозина кои што не приметуваат ништо. Не приметуваат, не се приметува. Те гледа те були, те гледа, ама не приметува. Дека може би имаш нови менѓуши, може би дека имаш брада, може би дека немаш коса, не те приметува човекот. Или пак некои луѓе со години, 10-20 години, не приметуваат дека постојат дрва надвор, дека постојат цвеќиња, дека постојат различни бои, освен црната. Македонија, најверојатно, црната многу им прилега на луѓето, сите носат црни јакни. Некојаш на автобуска кој ќе поминувам и гледам што е, викам ова црни лова кога не умрел некој, ама не, тоа само луѓе чекаат автобус. Луѓето не приметуваат дека има различни бои, дека има различни вкусови и дека всушност има и различни јадења, дека не се само истите тие. Мене највеќе што ми убиваше и мене ме спаси мене Господ ме спаси преку Ребека. Океј. Бидејќи јас всушност се молев, не знам дали ово сум го кажал јавно, али јас се молев, Господ, викам, да ми дадеш жена кој што нема да прави само граф и компир манџа. Него нешто друго да имам нешто. Не можам. Јас бев убиван. Како се вика тоа? Хронолошки, или како се вика, постепено бев убиван секој понеделник, среда и петок. А потоа во вторник и во четврток. А на крај во сабота и во недела, бидејќи беше постојаната процедура, нешто те измачува. Те мачи цело време, доаѓа понеделник, знаеш што те чека. И после некој време ти више губиш осет за вкус и кога некој ќе ти понуди нешто друго, кажеш, не можам тоа да го пробам ја. Знаете за што зборам, така? Збориме за граф и за компир манџа. Моите јадеа понеделник, среда и петок. Јадеа едно јадење, а вторник и четврток друго јадење, значи тоа се две, и сабота и недела, всушност сабота се правеше јадење, и у недела се јадеше тоа што ќе остане од сабота. Значи вкупно 3 врсти. И тоа збориме не за една недела, збориме годишно, на годишно ниво. И така да некогаш некои работи не ги приметуваме, али постојат многу нешта. Кога ќе видам човек кој што ги разбира нештата, кој што се радува, кој што реагира на нештата, таквиот човек е жив човек. Таквиот живее, приметува, мириса, вкусува, допира нешто, знае, дава, плаче, се радува. Тоа е живот. А па уште повеќе, кој ќе го запознаеш Исус, тој живот, тогаш тој живот во изобилие, тогаш се дуплира, тогаш одеднаш, ако си давал малку некогаш, одма тоа се увеличува, даваш многу повеќе. Ако си се радувал за некого, одеднаш таа радост станува толку голема што веќе ти не знаеш што да правиш со таа радост. Ако си жалел за нешто, тогаш се жалиш и кажам, се сочувствуваш со некој друг човек. И одеднаш се станува изобилно. Овој стих може би никогаш не сте го виделе вака. Али кога Исус вели, јас дојдов да ви дадам живот
И тоа живот во изобилие. Изобилието е изобилството на реакции кои што ти ги имаш во твојот живот. А ако имаш реакција, тогаш ако имаш акција, тогаш ќе имаш и реакција. А ако имаш реакција, тогаш ќе имаш и сведоштво. Затоа што си направил нешто, да си реагирал на нешто, не си стоел само како некој си труп, или како некој безчувствителен човек, него реагираш на нештата. Ако има акција, има реакција. Ако има реакција, тогаш има сведоштво. И со тие сведоштва, ја и ти се фалиме за добрината на Исус. Тоа е животот кој што Исус века, дојдов да ви дадам живот и тоа живот во изобилие. Изобилството не се само нештата што ние ги поседуваме, него работите што ги доживуваме. Кога имаш такво изобилство на сведоштва, ќе ги направиш луѓето да реагираат на два начини, или пак во два правца. Или ќе те бидат љубоморни, ќе ти се љутат, или пак ќе соработуваат со тебе. Или ќе ти бидат зависни, ќе кажат како можете, ќе кажат а што тебе Господ повеќе те сака од мене? Ти нешто подобар си од мене? Прилични реакции на незрелост. А втората е, ќе кажат, тоа што го правиш, функционира. Покажи ми што треба да правам. Дајде да соработувам со тебе. Биди ми мојот ментор, биди ми мојот учител, биди ми мојот пример како да го направам ова. Го разбираме овој дел? Така да изобилството или изобилието на сведоштва што ги поседуваш во твојот живот, мерката ќе биде условена со тоа колку ти го разбираш, колку ти ја разбираш верата. Интересно е што ете Илија вели, не знам зашто сакам да го кажам ова за верата. А тоа што не знаеше ментално или пак од моја информација дека јас оваа вечер планирав да зборувам за вера. Не можеше да знае. Али се е можно за некои што веруваат. Се е можно. Знаете, едни од за мене барем најинтересните сведоштва ми се или ајде да кажеме што е сведоштво. Некој каже, не знам, во Струмица мислам дека вика сведочанство. И тоа секогаш ми било смешно, сведочанство. И уште ми е смешно, али сведоштво е кога сведочиш за што? Сведочиш за нешто. Сведочиш за некој настан. Сведочиш за некакво случување. Значи, ти си сведокот. И ако те повикаат и кажат, ти ли беше таму, јас бев таму. И ти ли беше таму, и јас бев таму. И потоа имаш сведоци кои што може да кажат, да, јас бев присутен кога ова се одвиваше. И еве сега ќе ви кажам што се случи. И затоа е добро да ти и јас, а јас верувам дека и ти и јас имаме, како да кажам, имаме мерка на сведоштва. И тоа е прекрасно. Но верувајте дека е добро да растеме во таа мерка на сведоштва, да бидеме сведоци на Божјото делување, како во нас, така и преку нас. И многу често јас се срамев или пак едноставно избегнував да кажувам многу од моите сведоштва. Нели, ќе кажав некој сведоштво, да, некој се молеше за мене и ова ми се случи. Нели, бев болен или пак нешто ме болеше, некој дојде, положи рака врз мене и ова ми се случи. Или пак го видов другиот човек го направи тоа и тоа се случи. Но многу често го избегнував делот, знаеш што се случи? Бев проповедав и одеднаш видов нешто врз овој човек и почнав да им пророкувам и беа исцелени. И многу ги избегнував тие такви стории. Зашто? Бидејќи мислев дека сите луѓе ќе ми се љубоморни и ќе бидат зависни. Бидејќи по искуство ја приметувам човечката реакција. Okay. И долго време тоа не го ни кажував. Викав, да не ми се наљутат, да не ми бидат зависни, да не ми бидат љубоморни. Ама после некој време сватив, јас го избегнувам моето сведоштво за тоа што Господ направил преку мене. Избегнувам да бидам што? Да бидам сведок на Божјото дело
преку мојот живот. Бидејќи ако постојано само зборуваш за другите луѓе што тие направиле, знаете што ќе се случи после некое време? Ќе почнеш да се сомневаш дали воопшто Бог може да направи нешто преку тебе. И дали ти си способен да бидеш и дали таа вера. Знаете, јас се мислев за денеска каков наслов да ставам на оваа проповед. Едниот наслов ми беше: верата во тебе е многу опасна. Како за тебе, така и за другите. И си кажам, тоа е многу долг наслов. И после земав нешто друго. Велам, верата прави подвизи. Не. Верата не носи во акција. Не. Верата, и знаете, и сите тие наслови што ги имав, сите тие се вистините. Али треба секој еден од нас да ги примени во нашите животи. И да верата на вистина биде не само збор, не само библиски израз, него да биде нешто кое што е толку живо, што можеш да го допреш, можеш да го помирисаш, можеш да го почувствуваш во тебе, можеш да го испратиш, можеш да го дадеш на некого. Ја верувам дека можеш да дојдеш во таа или во таква состојба или таков начин на живење, на секојдневие, што верата ќе стане реалност, како нешто што ти е. Знаете, некој каже, ова е дрво. Нели, знаеш, ако го допреш, ова е дрво. Не знам колку минут вас сте биле во Икеа, во шведската продавница за мебел. Некој од вас сте биле, окей. И сега, таму се изгледа како да е дрвено. Окей, така изгледа. И со ти поминуваш и кажеш, леле, колку е убаво ова дрвеново. И вака го допираш и кажеш, ова не е дрво? Нека мешавина е. Личи на дрво, ама не е дрво. И од кога и така и со верата. Мнозина викаат, јас имам вера, мојата вера, ваква вера, таква вера, и ти ги наблюдуваш и ги слушаш и си кажеш, добро, ти зборуваш дека имаш вера, ама ја не ја гледам субстанцата на верата, не го гледам тоа околу тебе. Ја го слушам зборот вера, ама не ја мирисам верата околу тебе. Затоа што луѓето кои што имаат вера, мирисаат на вера. Не на парфем од вера, него на баш на вера мирисаат. Верувате или не? И многу често кога идам на некои служби и ќе ги помирисам луѓето. И ќе им кажам, ти си учител нешто. И тој ќе каже, откај знаеш ти дека сум ја учител? И ка ми мирисаш на учител. Знам на една служба, дури ми беше интересно, и доаѓа брачен пар, маж и жена, и велам на жената ја прашувам. Велам вака, вие имате кола дома, така? И вика, имаме, да. И велам, и викам, вие патувате често? Да, патуваме често. Значи, ова е некаде, не знам во која држава беше Америка. И велам, и кога ќе ви се расипе колата, што правите? И се она ме гледа, вика, викаме механичар. Викам, го викаш машти? И она рипна одеднаш. Затоа што она не свати дека јас цело време само се шегувам со нив, или како да кажам, го правам да ми биде интересно. И она вика, откај знаеш тој дека е механичар? Ја викам, ја цело време само ве маткам малце. Велам, ја моментот кога дојде во тебе, викам, ми мирисаше на масло. Викам, ти си механичар. Откај знаеш, ја 40 години работам со коли. Знам, како знаеш, ми мирисаше на механичар. Тоа е како, например, не знам дали е тука Миле. Значи, Миле да дојде до вас, тој мириса на бурек. Значи, вие не треба ни да сте духовни. Значи, не мора да си духовен, не мора духов да ти покаже нешто. Тебе ти мириса човекот на бурек. Или пак човек кој што работи, не знам, човек што работи не знам каде. Некаде. Значи, едноставно ти го носиш мирисот. Всушност, Павле вели дека ние го носиме мирисот на спасението. Се сеќавате на тој стих? Вели, за едни сме мирис за живот, за спасение, а за други за пропаст. Зошто? Бидејќи не сакаат или пак не одбиваат да го прифатат мирисот што го носиме. Ти мирисаш на она што живее во тебе. И ако верата живее во тебе, и ако некој доволно е искусен духовно, ќе помине покрај тебе и каже, ти мирисаш на вера.
Додека имате луѓе кои што навистина ја живеат љубовта на Бог. Едноставно љубат. И таквите луѓе зрачат од љубов. Значи, вие не мирисаат, зрачат од љубов. Едноставно дојдеш и кажеш, што правиш ти? Ти премногу ги љубиш луѓето, таквите луѓе зрачат од љубов. Имате луѓе со благодат, полни со благодат. Подобро да кажам, ја разбираат благодата, ја дишат благодата, ја носат благодата. Таквите луѓе се полни со благодат. И таквите луѓе преливаат благодат. Едноставно истекува од нив, даваат благодат. Дали го разбираме овој дел? Ја не знам, сакам сликовито да ви го објаснам ова, за да може да го видиме. Ајде ќе читаме во... Кај ќе читаме? Ајде ќе одиме во Јаков. Ајде само неколку стихови. Зашто е многу битно ова што сакам да ви го објаснам за верата и за акцијата? Затоа што можеме да бидеме излажани од она што го читаме, од она што го знаеме и од она што сме го слушнале. А поготово ако дојдеш у црква, а поготово ако читаш Библија, ќе можеш да... Постои една опасност, значи јас секогаш сум зборил дека постои илузија на верата, и луѓето викаат, како е тоа можно, каква е таа илузија на верата? Сега ќе ви го објаснам. Илузија на верата е кога ти си толку ти е понудено, ајде ќе кажеме вака, толку ти е понудено да слушаш за вера и ти си се изнаслушал, си се преизнаслушал, што веќе зборот вера не ти значи ништо. Или подобро кажам, не го допира твоето срце. Кој ќе каже некој, знаете, кој ќе каже некој Исус, јас знам не знам кај бев, некаде во некоја администрација, и нели чекате таму ред или не знам што, и некој кажа нешто за Исус, нешто кажа, дали опцуја или не знам што. Знаете, се во мене вака, реагираше, затоа што одеднаш го слушнав моето омилено име. Го слушнав името на мојот Господ Исус и целото моје битие реагираше на тоа. А поготово кога е употребено во негативна конотација. И кога некој ќе каже нешто за вера, независно каде сум, дали сум во некоја црква или сум на некое место каде што се среќам со некои луѓе, моментот кој ќе кажа вера, веднаш во мене сетилата, мојот ум, мојот разум, моето битие, мојот дух реагира. Викам, зборуваат за вера. Затоа што мене верата многу ми значи. Или прво кажам, верата ја почитувам како жива субстанца. Кој ќе каже некој љубов, и јас знам дека зборот љубов се користи во сите можни комбинации, калкулации, во секакви можни ситуации. И некој ќе каже, тоа, нели, поготово кога станува збор за брачен пар, кажат, тие немаат љубов помеѓу себе, или имаат многу љубов помеѓу себе. И нели, сето тоа зборот љубов се користи секаде. Но, познавајки го мојот Бог, познавајки го Христос, познавајки го Светиот Дух, одеднаш зборот љубов добива друго значење за мене во мојот ум. Така, некој ќе го спомне зборот љубов, мене веднаш ме асоцира на она што го знам преку духот, а не преку чувствата. Веднаш кој ќе каже некој благодат. Интересно, зборот благодат не се користи многу во Македонија, обично викаат благодети, али ајде и така нека го кажат. Знам пред некоја година беше и некој човек кој што нема појма, нема ни со Библија, ни со вера, одеднаш го спомна зборот благодети. И знаете, ја најверојатно бев кај моите, најверојатно телевизорот беше пуштен, и одеднаш го слушам зборот благодети. И веднаш, знаете како навиен, пум, вака се свртен. Викам, кој збори за благодат? Го разбираме овој дел? Значи, добро е да допуштиме на Светиот Дух да не научи или да не оспособи да реагираме на нештата што ни се најблиски. И не се плашете од реакции. Не се плашете дури да се впуштите во борба, ја би рекол, во расправа со некој. Да го браните. Павле вика, бранете ја верата. Вика, ја бранам верата, со мојот живот ја бранам. Не дозволувам да никој ја поремети, да никој ја украде, да никој да не ја наштети. Љубовта
ја браниш, ја чуваш никој да не дојде да ти ја земе, да не те излаже некој со лажни некои идеи. Едноставно го браниш тоа што е во тебе. Зошто? Бидејќи ти е живо, бидејќи ти е опипливо, бидејќи ти мириса, бидејќи си го вкусил, бидејќи го чувствуваш врз тебе, бидејќи што и да правиш, знаеш дека е во тебе. Светиот Дух е толку присутен во тебе, што кога некој мене христијанин, верник, ќе ми каже, ја не го чувствувам Господ, како да сум оддалечен од Господ. Ја првин што ми доаѓа е да му ја шлапнам една, ама не смеам бидејќи не смеам така да правам. Не ми дава позицијата, али тоа би го направил. Како да го освестам човекот. Не дека да му направам штета, него да му помогнам. Да го потикнам. Затоа што ти не можеш да кажеш дека не го чу... Или пак прво да кажем вака, втората моја реакција е, јас го разбирам човеков. Значи, не реков дека го оправдувам, го разбирам. Зошто? Бидејќи не му дал простор на тој што живее во него, да му се приближи. Знаете, има стихови каде што вика, приближете му се на Господа. И сега тоа може да се свати, Јаков тоа го кажува, тоа може да се разбере во многу лоша теолошка пракса. И дека кажеме, сега ние да му се приближиме на Бог? Како? И после луѓето измислуваат, па треба да се молиш повеќе, па треба да читаш Библија повеќе, па треба да постиш повеќе, па треба да идеш повеќе ваму, па треба повеќе, а ништо од тоа не допринесува, или многу малку, допринесува ти да му се приближиш на Бог. Зошто? Бидејќи таа реакција не е условна. Не можеш да условиш. Бог не те условува тебе да му се приближиш, Бог те повикува тебе да го запознаеш него. Он веќе ти се приближил. Вели дека, Исус вика, не ме најдовте вие мене, ја ве најдов вас. Со други зборови, јас одлучив да живеам во вас. Сега, вашата, уште еднаш, реакција ќе сведочи дека вие го познавате тој што живее во вас. Акцијата веќе е направена. Акцијата беше негова идеја, негова замисла. Он веќе го направи тоа. Тој се всели во тебе и во мене. Вториот момент е реакцијата твоја и моја. Колку ти ќе му се доближиш, или ќе го парафразирам тоа, или ќе допуштиш, ќе дозволиш да го запознаваш него, Светиот Дух кој што живее во тебе, подобро и подобро и подобро. Не затоа што ти ќе направиш нешто, него затоа што ти ќе дозволиш да тој те научи како да го правиш тоа. Дали го разбираме овој дел? Така да, постои тој еден наш момент кој што ние го правиме, ама тој е толку мал, тој е толку минимален, што едноставно само дозволуваш да растеш во него. Не правиш, да, понатаму доаѓа до момент каде што ти сакаш да го правиш тоа што го гледаш, што Светиот Дух го има во тебе. Затоа Исус вели, јас не правам ништо, освен од тоа што го гледам таткото што го прави. Тоа е истиот принцип за тебе и за мене. Не можеме да правиме, ние застануваме, велиме, јас не знам да направам ништо. Но она што го гледам, оној што го запознавам во мене, оној кој што живее во мене, него го согледувам каков е, што сака и што може да направи. И наблюдувајќи го него, или внатре во тебе, наблюдувајќи го него, јас сега заземам позиција за реакција, или да кажам, моја акција, за да го направам тоа што го гледам тој што го прави. Ете така действува верата. Да, Зоран, фала многу. Некако сте ми многу чутливи. Многу ви е ладно? Не? Слушате, да, али треба... видите, слушањето, тоа е зговорот е мојата акција, а вие треба да имате реакција. Ајде ќе читаме во Јаков 2 глава. Овие се малку застрашувачки стихови, ама ако ги разберете во духот на благодата, ќе ви станат појасни. Нели, пак ќе кажам, ако читате оваа глава, ќе ве утепа, ќе ве уништи, ќе ве сотре, ќе ве направи да бидете исплашени од Бог и исплашени од тоа што го живеете многу. И ќе кажете, па кој може ова да го прави? Кој може вака да живее? Јаков овдека лом ги не прави.
и зборува за дела, зборува за имате погоре 20 тука. Зборува за законот, зборува како да се постапуваме према луѓето, иди маце погоре се. Вика, каква е ползата, браќа мои, ако некој рече дека има вера, а нема дела? Значи, овој стварно е страшен стих. И после вика, може ли таквата вера да го спаси? Ако некој брат или сестра се без облека имаат потреба и продолжува, и зборува, што треба да се прави, како треба да се прави, и акцентот на оваа глава станува толку тешка, ако ја читате цела, станува толку тешка што си викаш, па кој може да прави вакви дела секој ден? Не може. Многу е тешко, треба со сила да правиме. Јас се сеќавам пред многу години. Не знам за вас како би било кога вие сте биле млади христијани, али имаше моменти каде што јас ми беше тешко да им сведочам на луѓето. На начин на кој што беше очекуван од мене. Зошто? Затоа што јас имав мој начин на сведочење. Јас имав мој начин на тоа како да им зборувам на луѓето. Денеска, некои луѓе имаат очекување за тоа како треба молитвата да изгледа. Јас имам друг начин на очекување како молитвата треба да изгледа. И некогаш тие две може да дојдат во сукоп или пак во судир. И сега викаат, сега кој е правилно, твоето или моето? Најверојатно двете се, затоа што потекнува од тебе, бидејќи си видел како треба да ги направиш работите, или пак ти реагираш на твој начин. Така да нека не те осудува дури и словото, каде што побарува од тебе да живееш по вера. Побарува од тебе да имаш дела. Али што подобро го запознаваш Светиот Дух кој што живее во тебе, што подобро го запознаваш Исус, кој што живее во твоето срце преку присуството на Светиот Дух во твојот живот, и што подобро го запознаваш твојот Татко Небесен, толку полесно ќе ти биде да го правиш тоа на твој начин, со твои зборови, со твои мисли, со твои нацрти, на твој начин. И тоа ќе каже луѓето, зашто се ти поразличен на овој другиот? Нели сте од иста црква? Да, од иста црква сме, во истиот Господ веруваме, но Бог не почитува како индивидуи. И видите, тука доаѓам до тој дел за размислувањето. Јас не очекувам од Светиот Дух нас да не направи роботи. Всушност тоа го гледам низ целата Библија. Гледам дека Бог прави на илјадници различни начини ги употребува луѓето. И некогаш е дури тешко за нас да разбереме зашто Бог би зборувал на таков начин или би употребил ваков човек. Некој кој што од вас, можеби, или од нас, да кажеме, си имаат проблеми со одредени, како да кажам, нивоа на луѓе. Океј, ајде да кажеме на нивоа на луѓе. Можеби некој од вас ќе си има проблеми со многу сиромашни луѓе. Ти кажеш, не можам јас со сиромашните. Нели, тие се ми мирисаат. Некој пак ќе каже, со тие богатите, тие не можам да ги поднесам, тие па смрдат на парфеми. Нели? И сега, значи, некои од нас имаат проблеми со одредени нивоа на луѓе. Дали се тоа сиромашни, дали тоа се богати, дали тоа се политичари, дали тоа се учители, дали тоа се паметни луѓе, дали тоа се религиозни луѓе. Значи, некој од нас одма ќе реагира. Види некој црно облечен, одма реагира. Бегај подалеку од него. А некој пак ќе се доближи, ќе му баци рака. Така да, сите различно реагираме на одредени нешта. И кога некој би имал проблеми, да кажеме, не знам, со проститутки, и каже, бегај подалеку од нив. Интересно е што читаш во Библијата, Бог употребува баш таква жена. Да ги спаси луѓето. Некој Бог го употребува, тој неќе да погледне жив човек таму од Нинева. Баш денеска го гледавме, Јона го гледавме со децава, пророкот Јона. Пророкот Јона ги мрази тие од Ниневија. Неќе диде кај нив. Ги мрази, некем да ги поднесам. Бог му вика, иди да им каже што не сакам, иде од друга страна. Бега. Бог пак го врти, пак го донесува таму. И знаете што е интересната работа? Најглавната поента во пророкот Јона, за тие кои што сакаат глуми дум, нели, што сакаат Бог ќе ве казни, Бог сите вас ќе ве казни. Знаете ли што беше проблемот на Јона? Најголемиот проблем, зашто он го познаваше Бог.
Тоа му беше најголем проблем. Некој каже, ама тоа треба да ти биде најголема инспирација. Не, на него му беше проблем. Зошто? Бидејќи вика, ја знаев дека ти нема да ги убиеш. Ја знаев дека ти нема да ги уништиш. Се сеќавате на приказната, Бог го праќа Јона, првин да им каже дека Бог ќе ги убие сите. Готови сте, сите ќе ве уништи сите. И он дека на крај, читајте си дома, на крај дека ја знам дека ти си полн со милост и дека ти нема да ги уништиш. Тоа му беше проблем на Јона. Јона знаеше дека Бог е милостив и полн со благодат и нема да ги уништи. Така да, ние некогаш имаме проблеми со одредени нивоа на луѓе, кај се наоѓаат тие. Некој е помалку интелигентен, некој повеќе. Али видете, кога читам во Библијата, наоѓам илјадници различни начини како Бог ги употребува луѓето. Или, подобро да кажам, начинот е истиот. Ајде ќе кажам вака, начинот е истиот. Али врстите на луѓе се различни. Имате список од секакви врсти на луѓе. Само Библијата е напишена од 50 на луѓе. 50 различни луѓе. 50 различни луѓе седнале да пишуваат и пишуваат за истиот Бог. А да не збориме за сите приказни, за сите случаеви, за сите личности во тој Стар Завет и во тој Нов Завет. Илјадници различни луѓе и Бог вика, тој ќе го потребам. Ја да сум некојаш, викам, ја ќе ги шкартирам. Овој не, овој не, овој ич, овој никако. овој не доаѓа у обзир. Овој да ми го трнете од мене, значи да не го гледам ич. Така си размислуваме ние, нели? Али Бог не размислува така. И затоа Бог сака, бидејќи Бог така размислува, сака да го знае твоето мислење. Како ти размислуваш. И Бог не се срами од тебе. Бог не се срами од твојот ум. Бог не се срами од твојот начин на размислување. Али истовремено, Бог во својата благодат ти дава помош како да го усогласиш твоето размислување да биде за твоја корист. За твоја корист и за корист на другите околу тебе. Само на таков начин ќе можеш да живееш живот по вера, како што вели исто во Јаков, дека праведникот ќе живее по вера. Праведникот во оваа соба колку мина сме, 50 на луѓе. Во оваа Македонија, зборам за христијани, зборам за верници. Колку верници во Македонија? 2-3 може би, 5.000. Ајде нека има 10.000. Господи, помогне ни. Ајде нека има 10.000. Океј, јас сакам во вера да зборувам секогаш. Сите тие се различни. Да седнеме, да изберам било кој од оваа просторија, да седнеме да разговараме, најверојатно ќе најдеме големи разлики во нештото што ги посакуваме. А камо ли па некој друг од друго некое место? Значи, ние сме скроз различни. И се викам, како бе Господи ти ќе го потребиш овој човек? Не размислува како мене. Тоа е нашиот најголем проблем, што ние мислиме дека сите, само затоа што Бог живее во нас, сите треба да размислуваат како нас. Не е точно. Така да Бог не се срами од твоите мисли. Ниту пак ти немој да се срамиш. Или подобро да кажам, Бог не се срами од умот што ти го дал. Али е добро време да почнеш да го разпознаваш тој ум. Библијата ни кажува многу јасно дека ние имаме дар, добиено дар, а ќе читаме во 1 Коринтијани, во 2 глава, и ќе почнеме од 14 стих. Ајде тука ќе завршиме некаде, окей? Ќе се молам ја после ова за ова што го зборувам, да наистина допре во нашите, како да кажам, во нашите мисли или пак во нашите битија. Затоа што навистина верувам дека е добро време да се сменат мислите. Што значи да се сменат мислите? Тоа значи да почнеш, видите, некој вика, ама Зоран, ја имам тешкотија да мислам нешто ново. Океј, сега ќе ви кажам рецепта како доаѓа новото. Знаете како доаѓа новото? Кога ќе престанеш да размислуваш по старото. Тоа е толку едноставно, да не речам просто, али престани да размислуваш како што си размислувал порано и веднаш новите мисли ќе дојдат. Зошто? Бидејќи старите мисли или мислите што ги имаш веќе го окупираат твојот ум.
Тие веќе си земале простор, си седнале. Охо, супер е тука. Кај се тие фотелите позади? Има едни фотели позади и кој ќе седне баба Бубе во нив и така не се станува. Јас неколку пати ќе дојам од таму и треба да проповедам, викам ја тука да си седнам, да не станувам. Зашто? Бидејќи ми е убаво. Затоа што ми одговара. Така и со мислите, тие се влежале во нашиот ум и додека не ги тргнеме старите мисли, новите мисли, а новите мисли, знаете што прават? Тропаат. И викаат, ајде бе, дај сврли ги овие стариве да влезат новиве. И кај некои луѓе има голема редица. Голема редица чекаат, има пуно многу нови мисли. Али што да правиме? Ајде, од некаде мора да почнеме. Душевниот човек не го прима она што е Божиот дух, зашто тоа е безумство за него и не може да го разбере, зашто за тоа треба да расудува на каков начин? На духовен начин. Океј. 15 стих. Духовниот човек пак испитува се, а него никој не го испитува. Зошто? Видите зошто? Ова е од Стариот Завет, ова е еден од пророците и вели, кој го запозна Господовиот дум за да го поучи? Всушност, мислам дека е еден од пророците, вика, кој некогаш го запознал Господ на таков начин, па да му биде негов советник? Океј, значи Павле цитира стих од Стар Завет, каде што вели, еве, истото прашање го имале луѓето пред 1000 години. Викале, кој може да го разбере Господ на ваков начин? Затоа што Павле објаснува дека ти сега како духовен човек можеш да расудуваш. Можеш да знаеш што е добро, што е зло, што е лошо, што е добро. Можеш да расудуваш. И Павле ни го дава главниот одговор, или подобро да кажам, централното нешто во оваа глава, а јас верувам и централното нешто во твојот живот. Бидејќи ти си битие кое што постојано ќе размислуваш. Постојано. Дури некој од вас кој ќе умреме, мозокот уште ќе работи. Дури има медицински докажано дека од кој ќе умреш, мозокот уште работи некое време. Зависи колку време си ставил енергија, али мозокот си работи. И вели, и овдека Павле го кажува централниот дел на она што ќе сведочи за нашето познавање на духовните нешта, за нашето познавање на Христос, на Светиот Дух, на Таткото, на Божиото царство, на благодата, на љубовта, на верата. А тоа е Христовиот ум. Зашто вика, кој го запозна Господовиот ум за да го поучи? И Павле вели, ние. Ние верниците, ние христијаните, ни беше даден како подарок Христовиот ум. И сега тој Христов ум пребива во тебе. Пребива во тебе, извини. Пребива во тебе. И во тебе. И во тебе. А највише у мене. Да, значи тој Христов ум пребива во тебе и во мене. И е добро да црпиш од него. Добро е да го препознаеш. Добро е да кажеш, не е само ова што ми кажува дека јас толку можам и толку до тука сум. Не, постои Христов ум во тебе, кој што постојано е активен и постојано ти зборува за духовните случувања. Постојано ти покажува, постојано ти прикажува, постојано ти демонстрира каков е Христос во тебе. Амен. Така да, добро е да му дозволиме на Светиот Дух да го, што викаше на почетокот, да го потикне во нас, да ја потикне таа желба. Како размислува во овој момент Христовиот ум? Како размислува? Сигурно, знам, дека не размислува како македонец, не размислува како американец, не размислува како германец, како шваба, не размислува како на никој друг начин, освен што размислува како што размислува Божиото царство. А сите ние, како македонци, како американци, како германци, сме вклучени по таа благодат да присуствуваме и да бидеме сведоци на тоа што Светиот Дух го прави помеѓу нас. Тоа е убавината на благодата, што ни дозволува да и покрај нашите патолошки грешки што ги имаме, постојано ги повтораш истите грешки. Постојано. И ја те гледам, те наблюдам, леле за ово и не знам. Или да му се сече главата, да не мисли, или пак нов ум да му се даде. Ја да бев
Не знам, ајде, да не кажам што да бев ја, што ќе направев, ама ја да бев, ќе направев нешто друго. Тоа се вика лоботомија. Денеска ми иде под медицината, али ќе извадам нешто, ќе ставам друго. Али видите, убавината е што таа благодат е врз тебе и врз мене, независно колку години имаш. Независно, може да го смени секаков начин на размислување. Може да смени. Може да донесе убавина, може да донесе свежината на Божјото царство. И затоа ја верувам дека е убаво да го слушнеме ова. Ние сите сакаме кажеме новата година да ти донесе нови работи. И знаете колку пати го имам слушнато тоа за некои луѓе. И ја ги гледам вака од страна и викам, абе убави сега желбиве, ама поминува 2002 и доаѓа 2003, ја ги слушам истите желби. И пак ништо. 2005, а викам, ова желбива. И знаете, некогаш ги гледате луѓето, ги посматрате што ги наблюдувате и за 10, 15, 20 години постојано посакуваат нешто ново во новата година, ама како да истото старото им се враќа пак назад. И некој се прашуваме зошто е тоа така? Затоа што се уште се држат за старите мисли. Се уште ги сакаат старите мисли. Тие стари мисли, видите, како да кажем ова, имало момент кога тие стари мисли биле нови. Но остареле. И е добро да ги менуваме. Добро е да ги менуваме. Добро е да му дозволиме на Светиот Дух да ги менува, да ги обновува. Океј, не знам колку време ја тука објаснов. Ми се потроши батеријата. Али, она што е за мене лично, како предизвик, секој ден, секоја нова година, секој нов месец, е што ќе направам со стариот начин на размислување. Дали ќе останам во него, дали ќе дозволам да ме води тој стар начин на размислување, или пак ќе му дозволам на Светиот Дух да ги менува мислите во мене, или пак прво да кажам, да ми го објаснува и да ми го посочува, да го гледам Христовиот ум, како тој действува во мене. Многу често сте слушнале и сте се слушнале самите себе си, кој ќе кажете, од никаде една мисла ми дојде. Колку минут вас го имате тоа искуство? Ја верувам сите. Седиш ти така, си правиш тоа што си правиш и одеднаш доаѓа една мисла која што знаеш дека не е твоја мисла. Не е твоја мисла, ама ти е добра мисла. Многу пати ќе се најдев себе си да си ги слушам проповедите. И се смеам, ја викам, леле, колку е добро ова е. И некогаш некој каже, што е бе Зоран, што правиш ти? Ти многу се сакаш сами од себе си. Викам, не си се сакам сами од себе си, него се чудам од каде дојде оваа мисла. Јас знам дека добро мислам, ама не доволно добро како ова добро. Бидејќи ова е многу добро. И одеднаш, видите што се случува. Кога таквата мисла ќе дојде, знаете што треба да направите? Да ја фатите. И да ја присвоите во вас. И да почнете да делувате во согласно со таа мисла. И одеднаш луѓе кажат, бре, кој те научи тебе вака? У црква вака ве учат? Не, моите татко ми многу. У црква ли вака ве не учија? У црква, да. Разбирате? Значи, тоа е таа процедура. Ја гледаш таа мисла која што знаеш дека не е од тебе. И интересно е што таквите мисли се јадници, милиони мисли, кои што постојано пробуваат или се обидуваат да допрат до твојата реалност. И кога ќе допрат до твојата реалност, знаете што се случува? Ја менува твојата реалност. И кога ќе се видиш сами од себе си, не во огледало, кога ќе се приметиш сами од себе си, кажеш, абе јас се сменив, ја веќе не размислувам како што размислував. Така да не е толку тешко да човек почне да размислува на друг начин. Зависина не е тешко. Но е потребна дозвола. Дозвола од тебе, од мене. Ајде читаме само еден стих, за да може да видите дека верата е субстанца, дека верата и во вашите мисли може да стане не само имагинација, него може да стане реалност. И да, извини, мисля дека ми ги читаш мислите. Евреи 11:1.
ова ви зборува на вас до сега нешто? Некој може да каже, Зоран, ова беше не само што беше добро, него навистина полезно. И Зоран, не. Нема да застанеме само на говорот твој и на нашето слушање, него ќе дозволиме да се менуваме во согласно со Божиот дух. Ќе дозволиме да тие мисли не бидат страни мисли, да не бидат чудни мисли, него да ни станат својствени. Така кога ќе ги приметиме, да не кажеме, бегај подалеку од мене. Знаете, знам дека живееме во вакво поднебје, али во исто време имам надеж и вера дека може да се смени. И знаете, имаш една, да не речам, нема да, комшика ќе кажем комшика, и доби внука, окей, и сега знаете како луѓето реагираат тука. Леле, немој да кажеш нешто добро. И она ми каже, леле, добивме внуче, и кам, леле, супер, колку убаво. И што си толку чуден? Знаете, чудна и беше мислата или зборот дека е тоа добра работа. Така да немој да дозволите да поднебието и културата да го загуши Божиот глас во вас или Божите мисли во вас. А тоа што луѓето ќе реагираат, колку си чуден, немој така да збориш. Демек, немој да кажеш такви добри работи. А Духот во нас зборува прекрасни работи. Чудесни работи, божествени работи. Чудесни визии ни дава и после некое време, ако дозволиме, ќе го загуши тоа, ќе го фати вака за гуша, ќе го фати дарот што е во тебе и го дави и не му дава воздух. А се што нема воздух, нема можност да размислува. И се гуши. Така да не дозволувај да традицијата, не дозволувај да поднебието, не дозволувај да ниеден жив човек го загуши дарот што ти е даден. Да го загуши повикот што ти е даден. Независно како изгледа во тој момент. Независно какви се состојбите, ситуациите и реалноста. Ако имате човек у Македонија, верувајте, ако имате човек и сакате да го најдете, ја можам да кажам, јас сум тој човек кој што имам толку вера за многу работи у Македонија, имам толку надеж за многу работи у Македонија, што дури некогаш се граничи со лудило, или подобро да кажам, се граничи со надменост. Кој си ти да имаш толку надеж? Знаете, знаете што вели словото? Вели, на кој што многу му е простено, тој многу љуби. И кога ќе дознаеш дека многу ти е простено, тогаш љубиш на начин кој што не е својствен. Кој ќе дознаеш дека многу гревови се тргнати, тогаш благодата ти станува многу по-блиска. Ти станува многу поголема од било кој грев. Кој ќе дознаеш дека си бил избавен од маки, од тешкоти, од лош живот, тогаш веќе не жалиш за тој лош живот, него се радуваш за тоа што доаѓа, за тоа што го имаш. Така да верувајте дека ја го верувам истото и за вас. Немој да мислите дека ја за себе мислам дека сум нешто посебно. Не. Тебе многу ти е простено. И тебе многу благодат ти е дадена. И многу љубов ти е вбризгана во твоето срце. И многу благодат има околу тебе. И многу надеж е ставена во тебе. Така да ја го верувам истото и за тебе. Дека ти си посебна личност, дека ти си неверојатна личност и дека само треба да го слушаш и да го слушаме Светиот Дух. И тогаш збирката, количеството на сведоштва ќе биде толку големо што луѓето ќе кажат, еве човек на вера. Еве човек на вера. Вау! Ај ќе читаме само ова за на крај. Ова е Евреите 11 глава 1 стих. И вели вака: а верата е тврда или силна увереност во она на кое што се надеваме и осведочување, или подобро да кажам, овдека би го ставил зборот, зашто на грчки е зборот сведок. Ние сведочиме за нештата што ги веруваме. Го разбираме те? А не се гледаат. Сведочиш, сведок си.
Ти си невидливиот сведок. Или да кажам, ти си сведокот за невидливите нешта, кои што за тебе се многу видливи. Така да биди сведок на Божјото дело во твојот живот, за тебе и преку тебе. И јас верувам дека мнозина, заради тебе, мнозина ќе го вкусуваат Бог и ќе кажат Бог е добар. И јас сакам да го запознам тој Исус. Ја можам да ви кажам многу ситуации, многу сведоштва, каде што луѓе неверници, човек кој што не верува во Господ, доаѓа на служба, ја им пророкувам, знаете што велат? Велат, кој е овој човек што мене ми пророкува? И викаат, тој човек верува во Бог. И они прашуваат, во кој Бог верува тој човек? И викаат, верува во Исус Христос. И тој човек, таа личност вели, јас сакам да верувам во истиот Бог во кој што овој човек верува. И во рок од 2 сата тој човек се спасува. Не, во рок од 5 минути тој човек се спасува. Не, всушност, инстантно тој човек вели, твојот Бог, сакам да видам мојот Бог. И вели, јас сакам да го примам Исус за мој спасител. Така да, не е тешко да некој се спаси. И не е ни тешко да некој биде сведок на Божјата добрина. Океј? Ајде бидејќи, да, супер. Бидејќи зборуваме цело време за вера, за менување на размислување, зборуваме за нова година, за нови нешта, ја би рекол вака, не се плашете од новите нешта што Бог има за нас, за вас, за тебе, за мене. Не се плаши. Знаете како, ајде го пишем ова на ваков начин, само една реченица. Светиот Дух, иако ти дал вера, ајде кажем вака, иако Исус ти даде вера, верата не ти објаснува се. Тоа да знаете. Само бидејќи некој има многу вера, тоа не значи дека тој знае се што ќе се случи. Всушност, ја би рекол вака, ако јас знаев за некои работи, што Господ ги спремал за мене, и ако таа вера ми ги покажала, ја, знаете што ќе кажам? Не фала. Еве, нека иде на некој друг. Некој друг нека го преземе тоа. Али верата ти вика, те прави да се возбудиш и те прави она, како јадица е верата. Како, знаете, за ловење риби? И опќе ти стае едно црвче, или што и да е, сиренце, или не знам што се става. Видите, ја колку разбирам рибарење, значи ништо не знам од тоа. Јас сум ловел риба 22 секунди у животот. Само 22 секунди. И после 20 секунди ми стана досадно, ја фрлив трската. Викам, ова е досадно. Сакам поише акција. Али верата те уловува и ти викаш, да, имам ја вера, ама не ти покажува се што ќе дојде низ текот на животот. И затоа некои работи Светиот Дух не ги покажува целосно. Затоа што ако не ги покаже како изгледаат, ќе се исплашиме од нив. И затоа потребни се тие чекори, тие мали чекори на вера. Правиш еден чекор, правиш друг, па трет, и тоа полека се вртиш и кажеш, леле, од кај дојдов ја? Ама веќе ти е толку нормално, што веќе си кажеш, па да, знам, можам, а додека ако си се видел самиот себе си 10 години поназад, или 10 години унапред, ќе си се исплашил. И затоа верата е таква, верата не ти објаснува се одеднаш, него те носи. Затоа велам, верата е двигател, те движи. Така да не очекувај само затоа што имаш вера да знаеш се што ќе следува. Океј? Тоа е како делумно ти открива верата. Делумно, полека, за да кога ќе дојдеш до таа дестинација или до извршување на тоа дело, и кога ќе погледнеш наназад, ти станува нормално дека си можел да го правиш ова. Ти станува нормално дека си можел да сведочиш на некого, ти станува нормално дека си можел да положиш рака врз некој да се молиш за исцеление, ти станува нормално да им пророкуваш на луѓето, ти станува нормално. Тоа е затоа што Светиот Дух работел во тебе. Аде, бидејќи тие што веруваат дека умот им е тука или тука некаде, аде ќе се молиме за тој разум или за тој ум. Ќе се молам ја да тоа дело или тој момент наистина ги допре нашите умови, за да не размислуваме во старото, да не ги чуваме тие стари мисли. И верувајте, тоа не е некоја тешка, тоа не е болна процедура. Не боли. Таа е, ја би рекол, безболна, али е добро да ја, како да кажам, добро да ја применуваме. Иако можеби нема да почувствуваш ништо во овој момент,
али јас верувам дека тој ангел кој што го видов на почетокот, дека наистина ги допира нашите умови со цел да го смени, да го промени начинот на размислување. И јас верувам за нови мисли, за нови начин на размислување од денеска. Океј? Господи Исусе, ставете вашата рака кај што мислите дека е вашиот ум. Некој мисли дека е тука, некој тука. Кај највише те боли глава, таму сајо. Господи Исусе, јас ти благодарам за твојата благодат. Јас ти благодарам што на вистина не оставаш да сами ја водиме оваа битка, да сами ја живееме оваа вера, да сами да имаме оваа благодат врз нас и да сами ја креираме таа надеж, него ти во твојата добрина, во твојата милост, во твојата благодат ни даваш повторно сила, начин, енергија да го живееме овој начин на живот, да праведникот да живее по вера. И затоа ти благодарам што дури ни даваш и ангелска помош. И сега во името на Исус, јас го слободувам тоа присуство помеѓу нас, помеѓу сите кои што се нарекуваат Твои, Господи Исусе, да тој ангел ги допре нашите умови, да ги допре тие стари закржлавени мислења, кои што немаат никаква корист во нашите животи. И ја велам, нека нови мисли, нека нови идеи, нека нов оган започне во нашите животи, нека нови стратегии се замислат, нека нови стратегии почнат да размислуваат, да се придвижуваат во нашето битие, нека нови зборови почнат да доаѓаат, нека да можеме да гледаме она што е на небото, да можеме да го живееме тука доле на земјата, и нека небото биде толку присутно во нашите животи што нема да можеме да разликуваме што е што. Татко Небесен, фала ти во името на Исус, фала ти што ни даваш нови мисли, нови размислувања, нови идеи, нови стратегии, како за нашите животи, како за луѓето околу нас, така и за сите луѓе во Македонија. Татко, фала ти за ова дело на Светиот Дух. Амин. Амин. Вау. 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 Само да спомнам еден збор, не знам ова дали ќе биде точно за тука, али некако додека се молев, видов еден збор или видов два збора кои што сакам да ги, како да кажам, да ги адресирам или да ги спомнам и да се молиме за нив. Доколку некој некогаш во животот страдал или пак имал, ја не знам кој, не ја знам таа врста на болест како таа реагира, али го видов зборот туберкулоза. И ако некој во животот доживел такво нешто и се уште може би чувствува последици од тоа или како да кажам има реакции од тоа, ја би сакал тоа да го прекинеме и да го тргнеме на страна. Во исто време го видов и зборот астма и за некој кој што може би страда од астма или пак има како си тоа, не знам како си тоа, напади од астма, или пак има тешко дишење. Значи, независно од тоа што како луѓето го третираат воздухот, независно од тоа, јас зборам за буквално за астма и јас наистина сакам да се молам за такво нешто. Така да, доколку има таков некој тука, од овие две, окей? Може да станеме? Не се срамете, не се плашете, станете, ако наистина тоа ве мачи, ако тоа ве, како да кажам, се појавува од момент на момент, и едноставно не ви дозволува да функционирате правилно, јас би сакал наистина да се молиме за такво нешто. Океј, Господи Исусе, јас ти благодарам за овој збор на знаење. Јас зборувам во името на Исус, независно од коренот на тоа како, зошто и од каде дошло се ова, јас го прекинувам во името на Исус. Ја прекинувам секаква активност на астмата или пак на обструкции на дишење и во името на Исус ја донесувам слободата на духот во нас, слободата која што го ослободува нашето тело, ги ослободува нашите бели дробови, ги ослободува дишните патишта и во името на Исус ја зборувам исцеление, да биде здраво, да бидеш здрав,
да нема никакви компликации, да можеш да дишиш целосно, без никакви проблеми. Во името на Исус. За било кој што страдал или пак имал искуство со туберкулоза, во името на Исус, јас заповедам дека никакви неуспојави, дека никакви проблеми нема да се појавуваат. Во името на Исус го зборувам ова. Амен. Амен. Додека се молев за овие работи, навистина видов еден момент каде што јас не сум, ајде да кажеме вака, јас не сум типичен проповедник на просперитет. Okay? Јас сум нетипичен проповедник за просперитет, бидејќи верувам дека просперитетот е како да кажам, е природна појава во нашите животи. Природна појава да просперираме во се што имаме. Или да кажам, во се што делуваме да стане уште поголемо. Така да едноставно го видов тој момент на Божјата желба. Така ќе кажем вака, ја видов Божјата желба да секој еден од нас просперира повеќе од тоа што сме денеска, во тоа што го имаме и тоа што го правиме. Океј, значи ова не е збор од тебе за мене, него е збор од Божјото срце кон тебе. Значи Бог во своето срце ја има желбата да ти просперираш во било кој момент или во било која мерка во твојот живот, независно каква е таа мерка, дали е таа финансиска, дали е таа ментална, дали е таа душевна, дали е таа духовна. Ја верувам дека го видов тоа толку живо, толку присутно, желбата во Божјото татковско срце да ти лично просперираш во тоа што го правиш сега и во тоа што Бог има приготвено за тебе. Така да земи си го како збор за тебе и верувај дека Бог навистина лично за тебе е заинтересиран и дека лично ќе те просперира во тоа што го приготвил за тебе. Амен. Океј, вау. Океј. Божи благослов, тогаш ќе се видиме на некој од следните служби.